Изминатите неколку денови во нашите домови доаѓаат представници од СДСМ кои што не тера да кажуваме дека кои што не тера да излеземе да кажуваме да дека не сме добивале субвенции, дека субвенции добивале они кои што не заслужуваат и сме биле излажани. Дури на некои земјоделци му се заканувале дека доколку не излеза да кажат кога тие ќе дојдат на власт, ќе имаат проблеми со власта и дека нема да добијат ниту еден денар од државните пари. Тоа за нас земјоделците е срамота. Овие денови очите на целата македонска па и светска филмска јавност се свртени кон Битола и кон интернационалниот фестивал Монаки. Но ДПМНЕ ништо не респектира и не почитува. И во нивниот препознатлив стил денес манипулираат со десетина земјоделци и како марионети ги натераат да протестираат пред опозицијата. Очигледно Груевски и Талевски го загубиат лото под нозете и не знаат кај терат. И сите други им се виновни, а само тие не. ДПМНЕ се фали дека обезбеди милион евра за субвенции за земјоделците. Па тогаш, од каде и зошто вакво незадоволство?